Добро вечер во Дневникот во 22 часот. Ова се настаните на денот. Општината ја запостави на селбата Гоце Делчев. Обвинуваат од ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ ја дефокусира јавноста од моменталните политички случувања во државава, одговори градоначалникот. Се намалува бројот на кривични дела во Куманово. Тројца кумановци паднаа во акцијата Гора. Поправка на скали, поставување на лежишки полицајци и уредување на сообраќајот со хоризонтална и вертикална сигнализација во населбата Гоце Делчев се дел од ветувањата на градоначалникот Зоран Дамјановски за локалните избори. Од ВМРО ДПМНЕ ја обвинија локалната администрација дека не ги исполнува превземените обврски и ги повикаа што поскоро да започнат со реализација на понудената програма заради создавање на подобри услови за живот во најелитната населба во градот. Од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ денеска ја обвинија локалната самоуправа дека целосно ја запоставила и не ја одржува населбата Гоце Делчев, која е една од најголемите и најурбани во градот. Тие го подсетија градоначалникот дека на локалните избори во 2013 година ветил уредување на зеленилото, поправка на скалите кои ги поврзуваат зградите на улицата Никшичка и Лесковачка, поставување на лежички полицајци на улицата Титова Митровачка и уредување на сообраќајот со хоризонтална и вертикална сигнализација. Според нив, меѓу ветувањата кои што досега требало да се реализираат, а воопшто не се започнати, се и изградба на парк и поставување на урбана опрема на улицата Тоде Думба. Оваа се само неколкуте ветувања за населбата Гоце Делчев, кои се уште не се отпочнати, а веќе градоначалникот длабоко навлезе во третата година од својот мандат. Гоце Делчев требаше да биде една од најубавите и најнасовремените населби во која ќе бидат запазени на високите стандарди на живење. Денес, како резултат на повеќегодишно запоставување и неодржување од страна на локалната власт, условите за живот се крајно отежнати и недостоинствени. Сите премини и скалила се распаѓаат. Проектираните простори за мали паркови и зеленила прераснуваат во мали депонии. Улиците се во катастрофална состојба. Хигиената е на многу ниско ниво. Ова е за жал вистинската слика за населбата и затоа мора нешто да се преземе. Според Јовановска, проблемите се таложат, а трпението и толеранцијата на граѓаните е при крај. Таа му порача на градоначалникот да не наоѓа изговори, туку да започне да се грижи за решавање на локалните проблеми. Обвинувањето од ВМРО ДПМНЕ дека не инвестираме во населбата Гоце Делчев има за цел да ја дефокусира јавноста од политичките случувања во државава, одговори градоначалникот Зоран Дамјановски на обвинување на политичките опоненти. Тој додаде дека локалната власт со сите сили работи за подобрување на животот на граѓаните, но можностите се ограничени поради тешката финансиска состојба во која се наоѓа општината. Излегуваат и ја дефокусираат јавноста со некои нивни видувања на локално ниво, пред се за она што во изминатите 10 години Куманово го доживува како град, како црна точка на демократијата во Република Македонија. Јасно е дека Куманово кој е најголема општина, нема еден евро капитална инвестиција. Напротив, во тоа има неправилни судски пресуди, блокади на тековни сметки, неможна за фискално задолжување и се она што го прави, што ја реализира развојната програма. Можда е оправдано разочарување на граѓаните од населбата Гоце Делчев, бидејќи тоа е една најурбана населба, таа најурбана населба е дел од работата на локалната самоуправа. Меѓутоа, скалите кои се ветени во моментот се работи изведен проект кој ќе биде во тек на ова година тендеришен и изведен. Регулирање на зелените површини во програмата на ЈПА Чистото и зеленило и сукцесивно одиме со уредување на тие површини, бидејќи еден поголем проект и изискува поголеми средства, зашто општината Куманово во овој момент не е способна да ги сервисира сите тие потреби. Што се однесува до семафорската сигнализација, сведоци сме дека направиме една од најголемите раскрсници во потеке на тамошната проектна документација за две нови раскрсници, тоа е спортската сала и тоа е раскрсницата кај ловачки дом и Проевце, што ќе го заокружи целиот циклус на
зелен бран од двата главни булевари и некои други посети проекти во насока на решавање на потреба на граѓаните. Секоја недела имаме акции на уредување на цветно-зелени површини, скоцени, сечење на трава. Меѓутоа, сакам да истакнам ова прашање дека апелирам до граѓаните дека уредувањето на дворните места кои е собственост на зградата е дел и од врските на граѓаните кои живеат во самите станови. Драстично е намален криминалитетот во Куманово, но зголемен е бројот на жртвите во сообраќајните несреќи во првите 6 месеци годинава. Локалниот совет за превенција расправаше за безбедносната состојба во градот и за мерките што би требало да се превземат во наредниот период за заштита на граѓаните. Еднаш месечно да се разговара за безбедносната состојба во градот, да продолжат соседските патроли со советниците и граѓаните, но и мешаните патроли со родителите во ноќните часови, како и враќање на позорникарската служба на повеќе локации во Куманово, се дел од заклучоците на денешниот состанок на локалниот совет за превенција. Да се преземат мерки, да се организира доколку е можно, значи отворен ден по повод 8 септември, нели, каде што институциите кои што работат во униформа, полиција, армија и пожарна, да се направи отворен ден каде што ученици од основни и средни училишта ќе имаат можност да се запознаат со работата на овие институции и со сите оние материјално-технички средства, нели, со кои што располагаат. Од една страна, нели, охрабрување на децата за комуникација со овие институции и секако, нели, градење на таа поголема доверба во сите оние кои што ќе учествуваат и што ќе помогнат, а локалната самоуправа се обрза, значи, во делот на финансиско поддржување на една ваква проектна активност. Што се однесува на криминалитетот, во првите 6 месеци годинава е регистрирано намалување на кривичните дела по службена должност за 20,3% споредбено со истиот период минатата година. Регистрирани се вкупно 679, што за разлика од првото полугодие, значи од 2014 година 852 или е во намалување од 20,3%. Од ова бројка пак имаме вкупно расчистени 417 кривични дела или 61% расчистени кривични дела кои што се гонат по службена должност. Кривични дела што се гонат по приватна тужба регистрирани се 398 за разлика од минатата година 434, значи мало намалување имаме тука. Расчистени се 21%. Регистрирани нарушувања на јавен ред и мир 185 во првото полугодие, значи од оваа година за разлика од минатата година 192. Таа бројка е скоро иста бројка. Има многу мало намалување. И од оваа бројка, значи, расчистени се 90%. Според Витковски, во летниот период се јавуваат проблеми во врска со гласната музика од угостителските објекти, конзумирање алкохол на јавни места од малолетни лица, како и кражби на дрзок начин, поради што апелираше до родителите да ги контролираат повеќе своите деца, а до граѓаните да внимаваат кога се движат по улиците на своите турби. Ако годинава се бележи намалување на криминалитетот и нарушувањето на јавниот ред и мир, бројот на жртвите во сообраќајни несреќи се зголемува. 9 жртви во сообраќајните незгоди, споредено со лани кога имало 5, што е драстично зголемено. Од тие 9, двајца се пешаци, тројца возачи и 4 сопатници во возило. Како најчести причини за случување на сообраќајните незгоди, недржење страна на движење, недавање првенство на минување во однос на пешаци, како и прекршоци што ги чинаат пешаците. Непрописно престигнување, алкохолот и други прекршоци. Значи, од страна на Одделението за полиција, континуирано се превземаат превентивни и репресивни мерки. Точно е, имаме неодбележени сообраќајни површини во градот, почнувајќи од самата општина. Значи, пешачкиот премин не ни е одбележен пред општината. Но општината се соочува со други проблеми, кои што ги нагласи градоначалникот, бидејќи тендерската постапка веќе во континуитет се одбива за одбележување на јавните површини. Во една прилика му кажаме на градоначалникот, дајте градоначалник сами, ќе купиме фарба, ќе ги одбележиме, но за жал не може така. Треба да имате лиценца, одобрение, да ги запазите сите законски предвидени норми.
На состанокот присуствуваа представници на СВР Куманово, советници, дел од општинската администрација, инспектори, представници на ОПСЕ, само немаше представник на јавното обвинителство. Во програмата на акциониот план за рурален развој на североисточниот регион, покрај проекти за промоција на туризмот и културно-историско наследство, ќе се имплементираат и инфраструктурни проекти. Според мислење на граѓаните, на помалите населени места им недостасуваат плоштади, паркови и патишта за поврзување на селските средини. Координативното тело за регионална и рурална акција, составено од представници на локалната власт, невладиниот и бизнис секторот од 6 општини во Североисточниот регион, одржа состанок за утврдување на наредните активности. Промоција на туризмот и културното наследство се дел од платформата за регионална и рурална акција на 6 општини од Североисточниот регион, која денеска се презентираше пред координативното тело, составено од представници на локалната власт, невладиниот и бизнис секторот. Првата конститутивна седница се одржа во мај, а по неа следеше дводневна работилница во Охрид, на која беа презентирани и разработени предлог проектните идеи за руралниот акционен план. Денеска се собираме се со цел да представиме, презентираме драфт програмата 2015-2017, како и акционниот план 2015-2016 и да доработиме некои проектни идеи со оглед на тоа дека се појави голем интерес за проектов. Сите дадени идеи кои се, односно кои се соберени во овој период, ќе влезат во програмата на платформата. Акциониот план за регионална и рурална активност ќе се изготвува врз основа на идеи од засегнатите страни собрани по предходно доставени прашалници во општините од североисточниот регион. Приоритетните 4 предлози, изгласани од работното тело, ќе бидат имплементирани оваа и годината што следи. За реализација на останатите идеи, членовите на координативното тело ќе изнаоѓаат други извори на средства. Се надеваме дека од UNDP ќе има околу 20.000 долара за, не знам, 2 до 3, може би 4 проекта, кои ќе мрежат повеќе општини во дел на промоција на туризмот, од на промоција на културно или историското наследство, ќе се сложиме кои од тие проекти ќе бидат финансирани. За 4 од тие проекти, за 4 од другите проекти, некои кои ќе ги избереме, ќе бидат направени проектни фишеја на ниво на сериозни проектни апликации, за може да се аплицира према, пример, европските фондови или нашите национални фондови. Во меѓувреме се отвараат доста можности за аплицирање, така да се надеваме во септембар ќе биде распишан огласот за меѓугранична соработка со Република Бугарија за ИПА 2014-2020. Центарот веќе може да аплицира во Агенцијата за подршка за финанска подршка на земјоделиот и рурален развој на мерките 321, 322 и 323. Во програмата на акциониот план за рурален развој, освен промоција на туризмот и културно-историското наследство, ќе влезат и инфраструктурните проекти во кои спаѓаат плоштади, паркови и изградба на патишта кои ги поврзуваат руралните средини. Во Кумановско над 70% од посевите со јачмен се ожнејани, а приносите во просек се по 4 тони на хектар. Оздруженијето за земјоделски производители Куманово објаснуваат дека приносите на јачмен годинава се добри. Во пониските села јачменот е претежно ожнејан, а во повисоките села многу малку. Жетвата на јачмен заврши во селата Пчиња, Речица, Режановце, Лопате, Старо и Младо Нагоричане и други, велат оздруженијето на земјоделски производители Куманово. Во меѓувреме треба да започне жетвата на пченица во Кумановско. Тројца кумановци добија кривични пријави како дел од акцијата Гора. Службеник вработен во Агенцијата за катастар и недвижности изготвил фалсификувани документи и со уште 2 лица ги пустошеле шумите во Кумановско. Против истите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави под неколку сомненија. Тројца кумановци заработија кривични пријави за нелегална сеча на дрва во рамките на акцијата Гора, која Министерството за внатрешни работи ја спроведе минатиот месец. Заради злоупотреба на службена положба и овластување, како и фалсификување на службена исправа, кривично ќе одговара 53-годишниот ИА, кој работел во Агенцијата за катастар и недвижности, додека 55-годишниот МН и НН, 67-годишен, и двајцата од село Буковљане се сомничат дека пустошеле шуми и употребиле исправа со невистинита содржина. Службеник
Собственикот во периодот од 2010 до 2013 година во соработка со 7 други лица во подрачната единица на Агенцијата за катастар во Куманово, по службена должност изготвил предмет за наводна исправка на техничка грешка за 4 парцели во катастарската општина кои биле во собственост на државата и уште 3 парцели кои биле со статус неутврдено право на собственост. Истиот бесправен основ најпрво изготвил потврди во кои внел невистините податоци за собственоста на парцелите, а откако ги заверил со потпис и печат, ги спробал во електронскиот систем на катастарот, при што ги префрлил во имотниот лист на другите осумничени лица. Двајцата од соучесниците минатата година имотните листови ги поднеле како доказ за собственост, иако знаеле дека внесените податоци се невистините. Тие побарале дозвола за сеча на огревно дрво на две парцели во количина од скоро 570 метри кубни, при што го оштетиле буџетот на државата за околу 4 милиони денари. Против сите учесници во криминалните действија, Министерството за внатрешни работи поднесе соодветни кривични пријави. Луѓето во североисточниот регион во просек живеат по 71,6 години, стои во сообштението на Државниот завод за статистика. Овие податоци се однесуваат за 2014 година, при што се забележува дека луѓето кои живеат на село имаат малку подолг век. Населението во урбана средина живее 70,1 година, додека луѓето во руралните средини живеат во просек по 73,7 години. Според статистиките, најдолговечни се луѓето од Пелагониско, кои во просек живееле по 74,2 години. Во источен, југоисточен, вардарски и југозападен регион, просекот е 72 години и неколку месеци, додека во Полошко просечниот век е најмал, односно 71,4 години, а во Скопскиот регион е 71,9 години. Изложбата «Кокино. Мистичен шепот низ вечноста» од фотографот Лјупчо Илиевски синоќа беше отворена во фоајето на Центарот за култура во Куманово. На изложбата се представени 26 дела од збирката 50 фотографии. Главна инспирација на авторот се природните феномени над обсерваторијата Кокино, затоа што некои од нив се многу ретки и вистинска уметност е да се увековечат на фотографија. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев синоќа се одржи изложбата на уметнички фотографии на Лјупчо Илиевски. Изложбата насловена «Кокино. Мистичен шепот низ вечноста» се инспирација од природните убавини кои ги нуди обсерваторијата Кокино. Во принцип, тоа се мигови кои се чекаат многу долго, а траат многу кратко. И немате многу време за поправен испит. Затоа што има некои појави кои дури и да сакате, не може да ги повторите. Се повторуваат на 25 години, најдрастичната појава. Меѓутоа, затоа дава многу можности. Карпите и небото се исклучително над Кокино и тоа треба да се долови. Проблемот беше во почетокот како да се, кој правец да се фати, значи, кој тоналитет на тонови бои да преокупираат. Колегите тоа подобро го знаат, со која оштрина ќе се оди, дали ќе биде тоа меко, дали ќе биде тоа драстично, јако со јаки сенки, со потенцирање на таа негова мистичност и таинственост. Јас се одредив на овој правец, времето покажа дека ова не е изложба за еднократна употреба, е веќе 6 години обстојува и го врти светот и верувате се дека има иста моќ. Привлекува, анализира и сите позитивни критики. Илиевски скоро 10 години е посветен на фотографирање на необичните природни појави кои се случуваат над карпите во Кокино, затоа што, како што вели самиот, многу е важно да се увековечат феномените кои се случуваат над локалитетот, а се од непроценлива вредност, дури за светските медиуми и научни институции, кои обсерваторијата ја рангираат на четврто место според важност во светот. Изложбата на уметнички фотографии, граѓаните ќе имаат можност да ја посетат до 15-ти овој месец. Времето денеска беше сончево и многу топло со слаб ветер од северозападен правец. Максималната температура изнесуваше 30 степени, а минималната 15. Утре времето ќе биде слично, сончево и топло со слаб ветер од северозападен правец. Максималната температура ќе биде 30 степени, а минималната 15 степени Целзиусови.
Ова беше се во овој издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.